Шумските стопанства го стегаат обрачот околу граѓаните. Во Виница нема повеќе дрва на рати. Сите кои сакаат да се греат на дрва наместо на осум рати како досега, годинава парите ќе треба да ги набројат во кеш, одлучи Шумското стопанство Плачковица. Исклучок од правилото се социјалните случаи и пензионерите, но и на нив од осум ратите им се намалени на пет. Имаме две варијанти, целосно да се доставуваат преку Шумското до самиот пензионер дома, и друга варијанта да од Македонски шуми земеме од плац дрва, а да склучиме договор со превозници, сигурни превозници, не како ланска година, за да се со цел да се убрза дотур. Во меѓувреме, уписот на дрва преку пензионерските здруженија е стопиран во Кочани, зашто таму услов е тие транспортот да си го обезбедат сами. Додека тоа питање не се реши, да не се продолжи да се, овај, на платно, да се запишуваат луѓето за дрва, сфативме оти тоа ќе биде најпаметно во оваа ситуација да го прекинеме уписот за, овај, скупување на дрва. Упис на дрва нема ниту за штипските пензионери, каде лани транспортот доцнеше со месеци. Сега за сега не сме почнале да пишуваме дрва. Уште ние имаме 2015 многу големи проблеми со дрвата, бидејќи се носеа до крајот на годината и беше ладно. Сега за тоа многу размислуваме, да видиме како да направиме, како да се тоа регулира, да биде добро за пензионерите. Устен договор и ветување било доволно само за Здружението на инвалидски пензионери во Штип, каде уписот е во тек со надеж дека испораката исто така ќе биде во ред. Договор немаме склучен, али усмено се договориме со генералниот директор и со директор за искористување на македонски шуми Портаски. И рече, пишувајте, таа и таа цена. Мислам дека оваа година нема да биде како прошла година. Они гарантираат, бидејќи има доволно дрва, ќе симнат од планината на стовариште и право ќе носат по куќите. Дополнително, сите шумски стопанства во регионот запишувањето на дрва ќе го прекинат на 31 март, кој е означен како последен ден за упис. Во зависност од подружницата, во моментов цените се движат од 2600 до 2900 за бука и од 2700 до 3000 денари за даб. Лани недостигот на огревно дрво цената ја качи и до 4000 денари за кубик даб.